Добродојдовте во временска прогноза на телевизија Телма. На средина од месец ноември во најголемиот дел од земјата имаме променливо облачно време. Во источните делови од земјата во втора половина од денот имавме подолги сончеви периоди, но сепак во најголемиот дел од земјата се задржа стабилно. И во текот на утрешниот ден во најголемиот дел од земјата не очекува стабилна временска состојба. Во утринските часови во одделни кутини имаме појава на магла и ниска облачност, а во текот на денот постепено расчистување на маглата. Сепак во поголемиот дел од земјата ќе имаме променливо облачно време. Во текот на утрешниот ден ќе имаме и слаб думерен ветер од јужен правец. Утринската температура речиси на секаде ќе биде над нулата, додека дневната температура ќе се движи во интервал од 8 до 15 степени. Скопје утре во утринските часови со утринска температура од 3 степени, дневна прогнозирана температура до 13 од степен, 13 во Куманово, Велес 14, во Тетово 11, Гостивар 12, Маврово со дневна температура до 8 од степен. Кружево утре 9 степени, во Прилеп и Битола 12, во Охридско-Преспанскиот регион дневна прогнозирана температура до 11 од степен. Слична временска состојба не очекува и во југоисточниот дел од земјата. Дневната температура највисока во Гевгелија и Дуран 15 степени, Кавадарци и Демир Капија 14, Струмица и Радовиш со дневна прогнозирана температура до 13 од степен. Во утринските часови утринска температура под нулата во Берово минус 2 степени, дневна температура до 11 од степен, Свети Николе, Виница и Крива Паланка 12, Штип утре дневна температура до 13 од степен. И во текот на следните денови не очекува слична временска состојба, ќе се задржи претежно стабилно време. Единствено во четврток во западните делови од земјата ќе имаме услови за слаби локални врнежи од дожд. Дневната температура во четврток во интервал од 11 до 17 степени. Во четврток во попладневните и во вечерните часови ќе имаме умерен повремено засилен ветер од северен правец, па во петок имаме за некој степен пониска дневна температура, односно ќе се движи во интервал од 9 до 14 степени. Во сабота во делови од земјата утринска температура која ќе се спушти под нулата, додека дневната ќе биде во интервал од 10 до 16 степени. Со оваа информација се одјавуваме. Останете и понатаму со Телма и пријатно.